Kako se žive evo Prilep? Pa, zavisi. Vije kako živijete? Pa, sredno, mizerno. Zašto je to tako? Pa, ne znam kako da žive vesno. Poradi vlasta, dali bilo što. Prilep, što im pruža na mladete? Da li im pruža perspektivu? Ništo. Sve to samo stranstvo. Ništa drugo. Ima mnogo iseljenih mladih? Pa, kako što znam, da. A što za vas predstavlja socijalna pravda i koliko ta je prisutna u Prilep? Ne su mnogo zapoznajem. Socijalna pravda, nema pravda. Ovdje je teško održavala pravda. Nema pravda. Kako mladite živat? Pa dobro. Može da se kaže ima dosta dobar noćen život, denska šema i tak. Da li ima работа za mladite? Ima. Za koji što sakat работа, ima работа. Za najdobro. I pravotem si? Da. I možeš da preživeš od tvojite primanja? Da. Socijalna pravda, postoji tako nešto u Prilep? Postoji, imam i mladinski sobet uopšte na Prilep, koji što ih zastapuva mladite. Tako da, dobro, sega. Kako funkcionirate mladinski sobet? Pa, ne sam dobro zapoznat, ali znam deka funkcionira. Je sastavio povijek na vladine organizacije, členovi. I работам на проекти за младите, за подобро интегрирање во социјалниот живот на младите. И така. Мислам дека во животот Прилеп е убав. Прво, поради тоа што Прилеп на вистина едно е пристојно и убаво место за живење, пред се мислам на изгледот на уреденоста, а и луѓето мислам дека релативно добро живеат. Може би нема многу фабрики, меѓутоа мислам дека сепак од тутунот кој што е главно производство и не само како дополнителен извор за екзистенција, ни и основен извор, добро се живее со оглед на тоа што и државата дава субвенции. И така, на некој начин мислам дека биле предначи од сите гради во Републикава по местото на живење, кој е навистина Прилепчани си го сакаа својот град. И по големиот број на културно-историски споменици со кои што располага Прилеп, од Маркови кули, од спомениците кои што ги имаме доста, меѓутоа тие не се нови споменици, тоа се споменици од областта на културата, односно од културните манифестации, од уметничките лета кои што во Прилеп традиционално повеќе од 50 години се одржуваат. Значи тоа е резултат на една традиција од повеќе години. А како живеат младите? Дали тие се задоволни? Дали бегаат на страна за печалка? Јас не би можела сега во овој момент да ви кажам, мислам дека младите живеат доста добро во Прилеп. Има богат културно-забавен живот пред се во кафулињата. Тоа може да се гледа од вечерните посети. А што однесува до работа, мислам дека сепак се најдува работа за тие што сакаат да работат, а оние што не се задоволни и оние што сметат дека има поголемо знаење и повеќе сакаат да бидат наградени, мислам дека заминуваат и тие во странство. Што за вас представува социјална правда? Социјална правда е релативна работа што представува социјална правда. Мислам социјална правда, јас ја разбирам како нешто кое што треба прво да произлегува од искреноста на луѓето. Има многу луѓе кои што земаат социјална помош, а не ја заслужуваат. Јас тоа сигурно лично го знам и тоа представува практично социјална правда. Правда за оние кои што ја немаат, а не за оние кои што ја имаат и ја злоупотребуваат. Има доста луѓе кои што треба да му се помогне, меѓутоа некој друг на некој начин ја зема. Тука државата треба малку поголема контрола. Ја имам неде 8 декара кромбина сад. Сам сум. Сам ги работам. Плаќам аргат кај сад. Се работи, ако работиш, има. Треба се работи. Ние овде кај снемалце, чекаме социјално, некој не ни помогне, да, без работа нема ништо. Ја земам малце пензијич, кажам, се врати в село, сам сум. Направи, тоа е деца. Деца. Добро се живее, само скапо пак, кога има пар. Тоа е. Вие пензионер сте, вработали? Да, пензионер сум. Дали вашата пензија ви дозволува да имате пристоен живот тука во Прилеп? Не. Нормална е пензијата и не можеш да се живе. Со не за ако не одиш да работиш нешто приватно и не можеш да се живе со таа пензија. Како е со младите? Има работа за младите во Прилеп? Тешко. Кој може да се снајде некако че не е, кој не е. Тешко е некако че шета човек. Па и не се познава кој е богат, кој е сиромов. Не. Задоволена е социјалната правда? Не, не е задоволена. Со едно социјално, некој взема 1000 денари. Што ќе направи со 1000 денари? Не може ништо да стори со 1000 денари. Дали да сметки да плати, или да јади, или шо? Најмалце 4000, ако е социјално. Тоа се тие 4 шо. Ево, денеска 2000 денари во вода ги дадат. И што ќе живеат после?
ништо. Денеска тоа е. За младите тешко е? Тешко, много тешко. Много е тешко, нема работа, нема ништо. Се жалат прилепчани? Много се жалат. Не само јас, сите се жалат. Нема работа, нема ништо. Социјална правда? Немаме ништо. Ни социјална правда ништо не дава. Тоа е? Тешко, не тешко. Пари се нема. Јадење се нема. Нека дојда дома, нека снима, нека пра, нека виде како е живот. Зано за сиромаси. Нема друго што коментар. Вие од што преживувате? Е, со ова количка. Ако ми викни некој, ќе одам ќе работам. Ако не, така цел ден се. Динар не идам. Вие го издржувате вашите семејства? Да, да. Јас. Колку заработи? Вода? Колку заработи? Колку може да се заработи со вашава работа? Абе, со нашата работа, ви кажам, ако има за 30 денари количката ќе товара како појни тргаме. Ако нема, е вака цел ден се седи. Никој не вика, народом можам реално да го речам, пари нема. Нема и не се вработени никој. Нема шо друго. Дали взимате социјална помош? Абе, помош земаме 1200 денари ни даме. Тие пари само за струјата ни даваме, за друго ништо. Ништо. Тешко, многу тешко е. Не знаеме што да речем, никако да кажуваме. Тоа е. Солидно, зависи за кого како. Вработени сме? Да. Дали вашите месечни примања може да ви дозволат да имате пристоен живот? Па добро да не се кредитите, зошто да не, меѓутоа сум буџетар и сопругата буџетар. Меѓутоа тешко е за оди што работат во приватен сектор, во секој случај. За младите каква е ситуацијата? Има работа? Може прилеп тоа да им го понуди? Не баш. Перспектива? Па полно е тоа. Мислам, она во администрација, во пак да речем од буџетските, нели, она установи, па полно е тоа веќе се за тоа што дошло редот да се пополнат, така да многу тешко. Во приватен сектор, ниски се примањата, така да многу бегаат надвор. Што за вас представува социјална правда? Социјална правда представува да се намали трошењето за она што влијаме сите, нарочито во Скопје, и да се определи таа социјална политика на вистински начин, а може. Значи, оние пари што се трошат за ова што влијаме, многу што се оди во некоја мера што не е поимлива, во нормален свет, тие пари да се пренасочат во таа социјална политика, че има правда социјална. Па, смете, пола се заминати од тука и другите исто така. Значи, планира да се замина, во деднина, слабо. Поради што е тоа така? Има работа за младите во Прилеп или не? Зависи за кого. По младите уда, например, да работа како келнери, како шанкери, дури да се снајда, ако ќе се снајда, заминува. Значи, многу тешко е тука. Нема и дни. А каков е животот во Прилеп? Како живеат младите? Убав е. Прилепчани за туту бидува. Кој сака има работа, кој нечи, немова. Има сегде работа. Кој сака работи, нечи, седи, лжива, кафе да пија. По мади седа, по кафичи, по сегда. По се, не знам како кажи човек. Еве, поева до сака работа туту не има. Поселава, погадиштава, пие сегде сади туту. А вие вработени сте? Да. Задоволни сте од вашиот живот? Живото му е ова стафанија во АЕКС. Поне кога сакате има таму работа. Ја патувам 40 километри. Деновци пием, деновци пием. По 20 километри се, секој ден. За 9.500. За 150 ева месец. Поминувам секој месец. Кој ја најдов? Задоволен. И газдите, и јас сум задоволен. И од газдите. Значи 150 евра месечно може пристојно да се живе. Тоа сакам да кажам. 150, да, 150 евра месечно поминувам со 5 души. 5 членов семејство. Да. И башка жената зема дужава за тето дете. 150 месечно. Секој месец поминувам тоа.
Ја 150 ева, 120 ева жена на зема, секој месец помиуваат, месец до месец. Сум позадоволен дова. И Павел Игуевски пак дава на наводо вака по овие 8 милиоди 9, 12 милиоди. Павел Игуевски, ја гасам за вумалото, бълно не.